Sega odíme na kaj... Sega odíme na kaj súdot. I vo jedno, keď ho vidíme tamu po dobro i po ubavo. Така да се надевам дека ова ќе биде супер видео. Погледнете. Ова е собранието. Ние сме сега во собрание. Веќе ќе влеземе внатре. И е, погледнете какво е. Ова е цело собрание. Они се три македонски знамиња. Видете ги овие цвекиња, жолти и црвени. Сега моментално влегуваме во судот. Во собранието се извинувам. Еве го, судот, собранието. Еве. Ова е собранието. Сега изкочувам.